Почитувани, добар ви ден. Во последнава деценија кајнас е еден од најпосакуваните агробизниси од гледувањето на лешници. Но прво што треба да направите е добро да се запознаете со оваа повеќегодишна култура. Второ, треба да направите агрохемиска анализа на почвата и трето, и можеби и најважно, е да имате доволна количина вода на насадот, бидејќи за правилен раст и развој на лешникот потребна е поголема количина на вода. Ние денеска одиме да проследиме засадување на лешник во близина на селото Канарево на површина од 1 хектар. Следете ме. Се упативме на 15 километри оддалеченост од Куманово кон Крива Паланка во непосредна близина на селото Канарево. Таму младиот кумановец Даниел Митевски на нива од 1 хектар, наследството од неговиот татко, што со години била необработувана, решил да ја засади со лешници. Ајде, здраво живо домаќини. Добар ден. Ајде, работа. Ала. Денеска засадување, здраво, Тони. Ова е Даниел, собственикот на парцелата. Ова е собственикот? Да, да, ние сме младото тука доедини. Младото момче од Куманово. Да, така е, ние сме тука доедини, ангажирани. Од негова страна, што се договоривме така, клучна рака, од наше садење, од дупки правење, колчење и така. Е сега вака, сигурно ќе ги интересира гледачите. Рековме имаме 1 хектар, спомнавте околу 500 садници. Може ли да ја направиме математиката за да видиме колку собственикот на оваа парцела го чинело засадувањето со лешник на 1 хектар? Така е, може. Ајде да видиме сега. Што имаме? Имаме вака, во 1 хектар, ако идеме со регулувањето, некаде околу 560 евра доаѓа, значи, еден декар регулување, еден хектар ќе дојде околу 500 евра за регулување. Значи 500 евра, да, така? Да, 500 евра. Добро. Идеме, танирањето ќе дојде околу 100 евра. По хектар. 100 евра, рековме? 100 евра, да, 100 евра танирањето ќе дојде. Доаѓа потоа правење дупки. Дупките во просек доаѓаат некаде околу 200 евра со работници. Добро. Ѓубрето арско доаѓа два трактори по хектар околу 100 евра. 100 евра. Садникот е 3 евра. Колку садници? 500 садници. Значи 500 да, садници? 500 садници. По 3 евра, 1500 евра. Добро. И во случај ако немате собствени пријатели или роднини да ви помагаат, ако си платите работна сила, работната сила плюс ке веќе околу 200 евра за садење. Значи работна сила 200 евра. Да. 200 евра. Можеме да може да повлечеме црта? Може слободно. Тоа е? Така е. Добро. Одиме, значи имаме 0. И тука имаме 0, 5, 2, 7, 8, 10, 11, 16, 2600 евра. Околу 2600, па така е, така е пресметката, 2500 до 3000 евра по хектар да се засади. За колку време собственикот може да ја врати инвестицијата? Па, до 7-та година ќе се врати инвестицијата. Така. Државата помага тука и со субвенции, значи покриени сме по 30.000 денари за годишно за лешникот, имаме субвенција. Математиката 3000 евра, нели рековме од пета година 2 кила по стебло, 500 стебла по 2 кила, тоа е 1 тон. По 2,5 евра се околу 2500 евра. Така. Но трошкови дека ќе имаме, затоа кажав 6-та година, нели ќе имаме повеќе род, се покриваме од 7-та година веќе може слободно да имаме нели онака математика што ќе не дојде бенефит ќе имаме. Така, добра заработка. Би требало да има добра заработка. После која година се во полн род? После 10-та година. Значи да не се лажеме, нема брзи пари. Кај лешникот, значи саха да се доодгледа, да се испочитува, да се храни, да се ѓубри, да се наводнува. После 10-та година некаде 7-10 кила ќе се очекува. А како напредува стеблото таму од 12-та година во Италија веќе велат 8 до 12 кила стебло, тоа е така ќе трае тој процес некаде до 50-та година. Дај Боже да се доживееме да си ги дочекаме. Ева ова парцела овде рековме дека е од 1 хектар. Може да кажеме дека е хоби, кога преминува во бизнис? Па во бизнис на 3 хектари. Од 2 до 3 хектари. Оваа ќе биде онака за себе, за кејфови, нели некои. Веќе со 1000 садници,
во 2 хектар веќе доаѓа бизнис. Кој израчува на 1000 садници по 10 кила, тоа се 10 тона. По 2 евра да го ставиме најниската цена, тоа се 20.000 евра. Нели, што бизнис би правил? 20.000 евра да ги спечелиш од земјоделие, нели? Слушај, интересов рекомен во Македонија е голем за садење на лешници, особено во последните 10 години. Многу голем. Има големи парцели? Има, да. Веќе во Македонија сме преку 600 хектари за садење лешници. Од нашата сорта Тонда Джентиле Дела Ланге, јас ја работам таа сорта. Есенва има премногу резервации, веќе садниците дојда, гледате веќе се садат. Има огромни парцели, 30, 40, 50 хектара годинава има резервации, така да луѓе видоа полека дека е профитабилен бизнис. И почнуваат веќе да го обработува. Еве конкретно која е најголема парцела со ваши лешници засадена? Па некаде околу наши имаме 70 хектари најголемата парцела и другите се по 50, по 60 парцели. Да, може сега да демонстрираме да видиме како доаѓа правилно садење на едно стебло. А, да видиме. Овде? Може тука, да. Значи еве имаме претходно ѓубре, првин земја бро. За да не чепка коренот во ѓубрето. Одлично, сега го ставаме коренот. Ово има колку овој садник? Ово е 2-годишен садник. Так. Со многу добра коренова маса. Може камерата и да гулови коренот да види во каква фаза е, значи 2-годишен садник. Так. Битна фаза, нели, ако има корен, ќе има база и ќе напредува и стеблото како што треба. Длабока есен, идеален период за садење лешници. Да. Гледам почвава има влага. Меѓутоа ќе треба ли дополнително вода, бидејќи лешникот бара вода? Во случај, во наредниве 10 дена, ако не заврне дождови, но очекуваме дождови за следнава недела, се најава дождови. Така. Ако не заврне дождови, задолжително по 10 до 15 литра на секое стебло вода ќе мора да се стави. За да има влага, за да продолжи во живот, нели, да не дојде до сушење. Саше, дрвцава се моментално зимава, практично ќе бидат во хибернација. Овде гледаме има и мали папки. Што може зимава да му наштети? Може ли некои поголеми мразеви да му наштетат на дрвцата? Не може, пошто он веќе водата од кората исцедена, нема веќе што да измрзне. Може само суша, не дај Боже, нели, да продолжи сушата. Затоа препорачувам за 10 дена, ако не фата дождовите, да се стави 10-15 по една кофа вода. Така, друг штетник зимово може од дивечот. Или одека во овој предел гледав срни има, зајци има, они може да направат штета. Друга штета нема на садникот. Така, издржлив е, нели, на зимни температури и во цветањето тој, ќе ви кажам понатака, дека цвета во најјакиот студ, во најголемата зима, од 15 јануари до 15 февруари, до минус 27 е отворен на мраз, нели? Така да нема гајле за преку зимо и затоа сега се препорачува садење сенското саде. Слушај, овде видовме дека, еве, конкретно овој садник има развиен коренов систем. Може ли, еве, да речеме одредени перформанси да ги кажеме за оваа сорта, за Тонга Делала? Може да, ова е една од најквалитетните сорти на пазарот од сортите на лешник, Тонда Джентиле Дела Ланге, Трилобато. Ова е многу цената и многу барана сорта на европскиот и светскиот пазар. Има многу спецификации, што е многу вкусна, како пред се. Има многу јак мирис. Многу е мрсна, 67% масноти има. И е специфична по една друга работа што се двои од другите лешници, откако ќе се испечи, се лупи темната ципа и доаѓа бел лешник. Затоа кондиторските индустрии го бараат, нели, бел лешник. Торт Нутелата се прави од оваа сорта во Италија, многу е барана сорта, дури тука кај нас полека некои луѓе што проба, не може да ги, нели, веќе удостоиме, па што ние со договор за откуп ние родот. Има голема побрвачка? Има, да, годинава навистина голема побрвачка. Има дури и имаме и семкари наши што пробаа, сладкари што пробаа, презадоволни од сортата. Еве, знам дека ти имаш свој насад, како помина оваа година? Па да ви кажам, најискрено, тешко. Годината беше многу тешка година, пред се сушна година беше. Немаше дождови, беше многу топло, имавме огромна температура над 50 степени и што и големи амплитуди ноќе. Имаше големи проблеми. Доцнеше вегетацијата годинава со некаде 20 дена, што кога почна
лишникот да ја прави јатката, многу дојде до големи температури, 50 на степени, дојде до сварување на плодот натре во јатката, да се угуши, дојде до неразвивање, имавме многу загуба, многу празни лишници. Наискрено да ви кажам, мојот насад очекував година 5 до 6 тони, собрав едва 2 тона. Од колку хектари? Од 2 хектари. Од 3 хектари, ствари, и третиот хектар почнавме да го собираме. 2 тони, тоа е, не можам да се покривам година. Катастрофална година. Дај Боже да не се повторат средните години вакви. Знаеме ние земјоделците како помина. Слушай, тоа значи практично дека мало производство и автоматски недостаток на пазарот и цената сигурно... Да. Цената годинава е одлична цена. По 3 евра се откупува годинава лишникот во Лушпа. Така да, одлична е цената. А без Лушпа? Без Лушпа па иде дупло. Дели математиката, ако е 200 денари, 400 денари. Така го откупуваат. На големо. На големо. Да. А иначе сум забележал дека некаде на малот по пазарите цената е некаде около 600 денари. 500 до 600 денари, да. Но на големо. Нели, со откуп сме, комплетни сме, на големо правиме овде. Цената е на големо. Ова нива овде, овој насад, бидејќи лешников бара вода. Ако нема вода, ќе биде лошо, така? Така. И сега на собственикот што му препорачавте? Да, собственикот, значи во оваа парцела одека каде што денеска присуствувате, се договоривме, работиме овде, имаме новитет од ланската година, работиме со наше садење. Значи, у ствари клучна рака. Во парцелава дојдовме со наши работници од пуштање конци низ парцелата, правење дупки, ставање ѓубре во дупките, садење, нели, и нагрнување на стеблото. Тоа ни е новитет од оваа година. Го понудивме из Македонија и веќе капацитетот се исполни што не може да постигнеме. На газата одека првиот што му понудивме е задолжително пред да почне да се занимава со лешници да сади, вода да се снајде, да се искупа бушотина вода. Бидејќи лешникот навистина сака многу вода, не ви ги кажам бројките, но ќе ви кажам едно стебло на 3 дена сака 30 до 50 литра вода во топлиот период летоска. Тоа ќе дојде некаде од април месец, зависи каква ќе биде пролета, дали ќе биде влажна. Ако не е влажна, 30 до 50 литри на 3 до 4 дена. А тоа е многу вода. Така да овдека на оваа парцела извршена е бушотина, направена е проверка, имаат одлична вода, удадовме зелено светло, може да сади човек. Така да, еве моментално тука сме садиме. Околу заштитата, што е она што од инсекти може да му штети? А да ви кажам, право тешко прашање ми поставивте. Со климатските промени имаме огромни проблеми, значи големи проблеми во заштита на инсекти, со пепелници, со пламеници, се што може да постои од болести, се ни се закачи. Од рана пролет имаме пепелница, пламеница, прехрана преку лист, вошката. Понатака инсектицид, имаме голем проблем со зелената смрдливка. Значи, поголем штетник во моментов во лешниците нема. Дори гледам го има и во јаболката, по оранжериите, огромен штетник. Третираме со инсектициди. Оноа што сите го, во Македонија и во светот сите био, кај нас мислам дека многу тешко дека органски може да ги одржаваме овие насади со смрдливата бубака. Не знам кое средство веќе ќе уништи. Сите средства што до сега ги користевме, мака по-квалитетни средства, ги тргна од употреба. Не знам од следнава година како би се заштитиле. Сашо, работниците си ја вршат работата, ама да ти кажам искрено, врете и јас да засадам едно дрвце. Е, како не дојдете порано, од Собајле пак ќе ви дадев по десетина да засадите овој дел од садниците. Само да ти кажам овели... Сега ќе засадам едно дрвце, а ти како експерт ќе кажеш ако сум добар ме земаш во екипа. Со задоволство. Договорено? Договорено. Ајде да видиме сега. Дури и ручек давам. Е, а мотиката. Ајде. Значи сега ѓубрево е ставено внатре. Работници ве се ставиле ѓубре. Три лопати ѓубри имаме. Така, сега значи треба земја да стане. Сега процесот да видам како го запамти, ако си го запамтил ќе те земам за следната садење. Сега да ти кажам искрено, малце прво да земја да раздробам. Ето е. Еве и тука имаме. Можеш таа таму слободно назем. Ето. Покрите, прво се покрива ѓубрето. Е, така со земја. Да го покриеме.
Одлично. Сега слободно може. Ево, посветна земја. Да го ставите сад негот. Добре? Не се меша, значи коренот не треба да сепка во ѓубрето. Одлично е. Добро е вака. Сега така? Е супер. Одлично. Да, се зема садникот, се става, значи рековме на 30-35 см во земја. Так. И слободно може да се влече добра земја. Така, поситната земја на коренот. Так. И истовремено после да се натапкува, сега, така? Да, сега да, ќе се натапкате, ќе влезе тука внатре. Добро. Ова да се раздроби. И домаќински. Домаќински, како? Одлично, одлично може сега слободно се натапка. За да не остане воздух во коренот се тапка. Так. Пошто ако остане воздух до коренот, може да дојде до скапување и до сушење. Иначе, слушај, за дуќан велат дека ако е на ќоше добро ќе работи. Така е. Еве сега овој садник го насадивме на ќошето на нивава, се надевам дека и добро ќе роди. Ако роди добро, родот. Ако роди добро, ќе чести домаќинот. Родот вас за торти ќе ви го давам. Ќе чести домаќинот. Така е, ако така. Роди добро. Слободно сега полни го. Така. Дупката полни е убаво. Во нека, влечи. Влечи земја, убаво влечи. Влези внатре пак нагази. И однатре ќе влече земја у дупката и сега влечи земја. Аха. Сега влечи земја и гази. Така е, одлично. Одлично. А ова е правилното садење. За состојбите во лешникарството го консултиравме и професорот од Факултетот за земјоделски науки и храна, Тошо Арсов. Лешникот расте кај нас на планините, а во медитеранските земји на самото морско ниво, на 0 метри, значи до 1200 метри, до 1000 метри надморска висина на морско. Зошто? Бидејќи релативната влажност на воздухот е многу значаен фактор за квалитетен плод од лешник. Кај нас само анализите на почвите, дури и тука некаде не се прави дополна, бидејќи содржината на хумус, па не се зголемо, лешникот бара високо содржина на хумус. И кога ќе опрашате дали има вода за наводнување, се мисли на голема издашност на вода, се мисли често, а капка по капка, капка по капка во лешникарството кај нас не е добра работа. Бидејќи целта е да се зголеми влажноста на воздухот. На почетокот не го забележуваат како проблем. Кога ќе почне плододавањето, таму каде што релативната влажност на воздухот е слаба, плодовите се неисполнети, значи јатката е неисполнета. Сме журени плодови. Значи лушпата ќе остане полупразна. Голема лушпа од надвор, внатре сме журено, намалено, неисполнета јатка. На тој начин и квалитетот, па и приносот е релативно помал. Ќе биде помал. Многу се влезе лаички, ќе речам, во таа насока. Сега има или се подигаат, или во најава неколку сериозни, кои што веќе прават истражувања, испитувања и за сорта, и за квалитет, и за можност за наводнување. Велиме, ако вие имате 1 хектар, треба да имате вода од 1 литар во секунда, за да не се плашите, воопшто, за да имате сигурно производство. Значи лешникот бара поприлично вода? Да. Обично лешникот бара дури и повеќе вода од оревот. Оревот пак некако се бори со таа релативна влажност на воздухот. И тој бара, меѓутоа, лешникот бара висока релативна влажност на воздухот. Од јаткастите овошје најмалку бара бадемот, меѓутоа пак имаме други проблеми. Со него, со сортите, со рано потерувањето, мразнењето и така натаму. А лешникот, бидејќи многу е отпорен на мраз, на ниски температури, бидејќи лешникот најрано цвета, ако е во однос на тоа. Меѓутоа, лешникот цвета декември, јануари. Редко знаеме ние дека лешникот тоа цвета. Сите викаме бадемот рано цвета, затоа мрзне. Лешникот, иако рано цвета, не мрзне, е отпорна култура и затоа го форсираат така по-храбро, бидејќи не измрзнува. Од друга страна, као сигурен пазар, меѓутоа, пазарот ќе го имате, да, сите јаткасти овошија се лесни за продажба, бидејќи всушност вие може да ги чувате и 2 години. Плодочувалиштата за лешники, за бадем и за орев, без проблем може да ги чуваат плодовите 2 години, така да затоа на пазарот можете да калкулирате со цена. Така, да бркате цена. Да, така, тоа можам да го кажам дека ќе има доправа проблеми со
на сайтот од Вештин. За потребата пак од агрохемиска анализа на почвата пред да се подигне насадот, разговаравме со професор доктор Татјана Миткова од катедрата за почви при факултетот за земјоделски науки и храна. Професорке, што представуваат анализите на почва и колка е нивната важност? Анализите на почвата, како и незиниот мониторинг, се составен дел на системот на заштита на животната средина и би рекла дека се на некој начин главни алатки или инструменти околу донесувањето на многу важни информации или одлуки, ако сакате, во однос на тоа како одржливо, економично да ја управуваме почвата во насока на добивање на квалитетна, безбедна и здрава храна. И секако не само во однос на таа, би рекла, најважна функција, туку и во однос на останатите функции кои што се од суштинско значење, би рекла, за екосистемот, а секако и за благосостојбата на општеството. Или едноставно кажано, ако сакам да направам една споредба како што представува темелот за кога се гради куќата, така би кажала дека и анализите на почвата се основата или темелот при самото одгледување на било која култура кога станува збор од аспект на земјоделско производство. Тоа значи дека е А од азбуката? Па на некој начин А од азбуката, точно, убаво го кажав тоа. Еве конкретно, ако зборуваме за еден насад со лешник. Добро. Кои својства треба да ги содржи почвата? За да имаме, нели, успешно производство. Да. Прво, анализите започнуваат од терен. Ние одиме на терен, ја гледаме парцелата, ја гледаме површината и од самата површина одлучуваме на колку простор ќе се земат и како ќе се земат проби. Затоа што има земање на проби со сонди на длабочина од 0 до 30 и 30 до 60 сантиметри, кога станува збор за повеќе годишни насади. А некои од анализите кои што се потребни, а се поврзани, да речеме, со определувањето на нормата на залевање, да речеме, начинот на наводнување, затоа е потребно и да се ископа педолошки профил. Но да се вратам сега на овие анализи кои што се поврзани со контрола на плодноста на почвата и околу изборот на подлогите. Во нашата лабораторија се прават анализи во таа насока, почнувајќи од, да речеме, определувањето на содржината на органска материја или популарно, како велиме, хумус во почвата. Понатаму, тука е определувањето на содржината на лесно достапни хранливи елементи, како што се најчесто азотот, фосфорот, калиумот, иако определуваме, нели, други микро и макроелементи. Обавезно реакцијата или pH на почвениот раствор, затоа што од тоа многу зависат, многу понатаму својства на почвата, присуството на карбонати, исто така. Додека определувањето на механичкиот состав на почвата е повеќе во насока за, би рекла, анализите кои што се поврзани околу наводнувањето и би рекла, нормата на заливање, понатаму обработката на почвата, тајмингот на обработка на почвата и пред се присуство на непропуслив хоризонт, доколку се појави на определена длабочина во почвата, кој што може сериозно да ги наруши, да речеме, водните, воздушните, топлотните, а индиректно и хранливиот режим во самата почва. Бидејќи станува збор за долгогодишна овошна култура, која според науката може да достигне старости до 70 години, токму затоа и државата парцелите кои што ги дава под концесија за садење лешник, ги дава со договори токму на 70 годишно користење. Полна родност лешникот достигнува во 13-та година од староста, кога приносите се движат од 8 до 12 килограми од стебло. И ваквата полна родност е до 50-та година. Годишниот трошок на овој насад собственикот ќе го чини околу 500 евра, а толку се и субвенциите кои се добиваат за оваа намена.
Ако на ова се додаде трошок од околу 1000 евра за ограда на хектар, тогаш значи дека со околу 4000 евра може да се подигне солиден и целосен насад под лешници. We'll be right back.